Обвинителството мора истрагата за рекетот да ја прошири и на невладината организација Меѓународен сојуз на прво обвинетиот Боки 13 и да испита дали и каква улога имала оваа организација во изнудата, заканите и рекетот кој што се правел. Целата вистина за октоподот е невозможно да се открие без сознание и за тоа кои се кики, фрики, шеки, раки и слични раскажани ликови. Јасно е како ден дека Боки 13 сам, без заштита од власта и без поддршка од институциите, не можел да изнудува огромни суми пари.